За една година бројот на пожари во Кочанско зголемен за 20%. Ова го покажува годишниот извештај за работа на Кочанската противпожарна единица. Според него, лани се регистрирани 285 интервенции. Од нив дури 253 биле пожари на отворено, при што била опожарена површина од над 476 хектари. Покрај ова имало 67 интервенции на запалени објекти, 11 интервенции на запалени возила и 19 технички интервенции. Интервенциите биле на територијата на општините Кочани, Зрновци и Чишиново-Облешево, со оглед на тоа што согласно Законот за пожарникарство, кочанските пожарникари имаат надлежност да го покријат овој терен. Исто така, територијалната противпожарна единица од Кочани во 5 случаи со опрема и кадар помагала и на противпожарните единици од општините Виница, Македонска Каменица и Делчево.